Да, пред неколку дена стигна програмата, решението за одобрени средства од годишна програма со која аплициравме за Центар за култура и театар Куманово. Ние сме задоволни со тоа што го аплициравме, скоро сите проекти се одобрени. Сумата, вкупна сума за реализација на овие проекти за 2025 година изнесува 4 милиони и 800 денари. Тука спаѓа да ги споменам и фестивалот Денови на комедија, за кој оваа година имаме одобрено 800.000 денари, и фестивалот на проза 300.000 денари. Сакам исто така да истакнем дека се одобрени сите изложби во ликовната дејност што сме ги аплицирале оваа година. Исто така одобрени се и две театарски претстави на македонски јазик и две театарски претстави на албански јазик, кои ќе ги реализираме 2025 година. Со првата би требало да започнеме сега за некои десетина дена. Програмата на исто ниво и парите се на исто ниво како и претходните години, нема некоја посебна разлика. Така, да. Отприлика успевате да реализирате речиси секојдневно имате по некој настап. Така, освен оваа годишна програма со која аплицираме секоја година, ние реализираме и наши настани со сопствени средства, а исто така и со луѓето, уметниците кои аплицирале во септември, кога е конкурсот за други корисници, така да и од нив имаме добиено едно 30-тина апликации, позитивно одговорени, и сите тие концерти, настани, перформанси, претстави ќе ги реализираме во текот на оваа година, така да сигурен сум дека ќе имаме богата културна програма 2025 година. Задоволни ли сте и сами како менаџмент и вработени? Така да, и вработените се задоволни со овие добиени средства. Секогаш може повеќе да се одобрат средства, меѓутоа во оваа ситуација, оваа година задоволни сме од добиените средства што се одобрени.